Од Универзитетот Свети Климент Охридски од Битола информираат дека годинава нудат многу поволности за упис на идните студенти, како стипендии, мобилности, финансиска и друга поддршка. Годинава ќе може да се запишат 3635 студенти, од нив 2005 во државна квота, 1015 со кофинансирање и 615 вонредни студенти. Укловр за основа на политиките на стимулирање на кандидатите презема активности за перманентна поддршка на студентите и затоа обезбеди стипендии за најдобро рангираните студенти. Воедно Битолскиот универзитет ќе ги ослободи од плаќање студентите без родители, инвалидни лица и лица раселени во домови за напуштени деца. Како бројка ја проектиравме на 3600 студенти, тоа е една широка рамка каде што може своето место секој да го најде. Со минатите години ќе речам дека запишуваме околу 2000 до 2100 студенти. Оставаме, реков, простор за плюс-минус. За жал, многу трендови се дека секогаш викаме, ако ја достигнеме ланската бројка, ние сме задоволни. Така би била изјавата дека и оваа година, ако успееме минатите години, уписите да ги достигнеме со број, би биле задоволни. Битолскиот универзитет во текот на академската година на студентите ќе им обезбеди атрактивни грантови за мобилност и други мобилности на повеќе странски универзитети. Покрај парични награди и вредносни ваучери за најдобрите, постојано ќе се внесуваат нови содржини за поддршка на студентите за нивно творештво, учество на конгреси и школи, спортски надпревари. А во новата академска година Битолскиот универзитет отвара прво бесплатно психолошко советувалиште за студенти. Свое посебно место има и фондацијата Тома Фила, информираат од Битолскиот универзитет. Целта на фондацијата е да им се помогне на младите талентирани правници да влезат во светот на адвокатурата и при тоа финансиски да им се помогне за да го остварат својот сон да бидат дел од адвокатурата. Штом ве гледаат дека сте меѓународно признати, тие се осеќаат дека се во тоа семејство на вашата диплома поминува. Тоа значи дека вашиот пасош го прифаќаат и другите академски, да речам, институции. Она што ние бараме од студентите да активно се вклучат и да ги искористат тие можности. Добро е дека имаме интензивна размена на студенти во два правци. И ние имаме студенти во Erasmus Plus програмата кои што доаѓаат тука и по еден семестар студираат на нашиот факултет. Тома Фила е извонреден пример, затоа што последната стипендија сега што е дадена, веќе студентката работеше, мислам дека две недели во адвокатската канцеларија во Белград на Тома Фила. Тоа е едно исклучително искуство. Физички таа ќе е две недели, но таа ќе е административно за цел живот поврзана после со нив. А сепак, колку повеќе такви примери имаме од правниот дел, од техничките делови, ние го портфолиото на нашиот универзитет го збогатуваме. Првиот уписен рок за студентите Брусоши во новата академска година ќе биде на 30 и 31 август.